Масум во Велес го отвори 10-тото образовно рандеву. По 10-ти пат се отвори образовното рандеву. Учество земаат 40-тина средни стручни училишта од Македонија. Настанот е под покровителство на УСАИД и Министерството за образование, а во организација на Младинската асоцијација на средни стручни училишта на Македонија, попозната како МАСУМ. Домаќин на дводневниот настан е Велешкото училиште Димитрија Чуповски. Младинскиот парк во Велес беше домаќин на 40-тина средни стручни училишта од земјава. Причината за собирот е 10-тото образовно рандеву на Младинската асоцијација на средни стручни училишта на Македонија, попозната како МАСУМ. Настанот го отворија директорот на УСАИД Џејмс Стајн и министерот за образование Абдулаким Адеми. Веќе 10 години образовното рандеву претставува мост помеѓу средните училишта, професорите, учениците и компаниите во дводневен настан што ги поврзува средните училишта директно со македонската трговија и индустрија. Ова е клучно за градење врски од кои полза ќе имаат не само поединечните учесници, туку и локалните економии и државната економија. Една од целите на образовното рандеву е учениците од средните училишта да можат на пазарот на трудот да го продадат своето знаење. Тука ќе можат да ги покажат своите вештини пред претставниците на високообразовните институции, како и пред идните работодавци. Домаќин на дводневното образовно рандеву е Средното стручно општинско училиште Димитрија Чуповски. Успех и пријатен престој на гостите им посака и директорот на училиштето Јанков и велешкиот градоначалник Чадиев. Манифестациите од овој вид се од особена важност во исполнувањето на нашата заедничка мисија, која е директно фокусирана во развојот и едукацијата на нашите нови генерации. Горди сме што токму Велес е домаќин на овогодишното образовно рандеву и со задоволство ви посакувам многу успех, незаборавни моменти и пријатен престој во нашиот град. На штандове распространети низ паркот, ученици и професори од училиштата ги претставија програмите и проектите на кои работат. Сите предмети што ги гледате тука, сите работи се изработуваат во нашето училиште. Од оваа училиште може да испадне квалитетен кадар и ќе ни користи за понатамошниот живот. Јас мислам дека треба да се запишат, бидејќи економијата е многу важна за секоја држава, нели? И мислам дека е многу, многу битно за да го одберат она што вистински го сакаат. Во овие два дена, училиштата се натпреваруваат во повеќе категории. На поединечни и тимски натпревари помеѓу учениците ќе се одбираат најдобрите во интервју за работа и јавно говорење, развивање на маркетиншки план, дизајнирање на училишна интернет страница и слични креативни натпревари.